večer, dragi moji prespani. Благодарам на секој од овие прекрасни вечерва собрани луѓе што дојдоа да не подржат во една голема идеја која нас во обнова не обедени. Благодарам и на сите оние кои овие месеци не храбреа да го изодиме овој пат, а не се тука. Разбирливо ни е нас зошто не се тука. Една и единствена идеја, идеја за слободна мисла која доаѓа од свеста и совеста за нашите права и нашите обврски. Слобода во политиката, која што заради партиски пранги е изгубена. Слобода во економијата, која што заради партиски терор е ограничена. Слобода во културата и верата, која што заради политиката е подседета и што е најважно, верба и љубов во животот. Сето ова си го должиме себе си, едни на други. Им го должиме и на еднината на нашите деца. Никој во тој однос не е ослободен од својата одговорност. Се разбира нееднакво и неисто. Се што сме пропуштиле да направиме во предходниот период, сите грешки кои што човек што работи ги прави, се голема опомена, но во исто време и патоказ за времето кое е пред нас. Пред вас сме да ве подсетиме на големиот превид, направен пред 4 години. Пред вас сме да констатираме дека преспа во овие последни 40 дена, кои ги живее на каубојски начин, е нивна обсесија и манир, дека тие методи се нивни, а не наши. Пред вас сме да ве замолиме, да ве поканиме, да се договориме дека таква преспа е нивна преспа, а не на преспани. Затоа вечерва сум среќен што поминаа и тие 4 години, што поминуваат и овие 40 дена, и на првиот, дозволете му, кој што беше во предходните 4 години, да му кажам една благодарност за стореното и нестореното. А на овој вториов, каубојскиов, што диве во преспа, да му кажам, доста ти е. Граѓаните во преспа се питом народ, но не се покоре народ. Тие знаат да ценат и проценат што е добро, а што е лошо. Кај нив мислата поминува, но заканата не поминува. Залудни се притисоците, заканите, лагите, насилствата, манипулациите и се друго што им го прават, а уште повеќе знаат кој го прави. Едно мало маже
Старо ергенче. Еден дебилен резервен официр. Еден уличен продавач на сладолед дојден од Канада. Еден пропаднат бизнесен од типот на Джокан и неколку учителки. Сакам да им порачам одавде, ниту можат да пуштат инспекција да затворат дуќан, кафич или некој друг бизнис. Ниту можат да отпишат студент од студии. Тоа што го прават им штети и ним и на власта. Тоа ги открива нивните карактери и навестува со нив каква ќе биде преспа. Епа не проаѓа. Ние таква преспа не сакаме. Ако тие сакаат, нека си снимат тако филм и нека го гледаат. Ќе имаат доволно слободно време после 24-ти. Почитувани пријатели, пред неколку дена во Ресен помина два каравани. Ни донесува и гости. Ги имаше повеќе од домаќините. И тоа не е лошо. Ние секогаш во Преспа сме гостопримливи. Дојдоа и лидерите. Зборуваа долго. Кажа веќе многу пати кажано, повеќе за мене, отколку за Ресен. Ништо за своите дела и не дај Боже за своите злодела. Едниот или првиот изнесе врз мене куп обвиненија. Вечерта се замислив, кој во оваа држава ја има власта? Па нели тие се 7 години на власт? Па ако беше така, како што кажа, јас вечерва овде пред вас не ќе бев. А вториот кажа овде пред помалку народ, пред едно 200 души кои што се собра да го слушнат, дека сум ми го свртел грбот на партијата. Штета што не е вечерва овде да си ја види својата партија. Таа е овде, а тој не е. Значи, таа му сврте грб нему и тоа, да знаете, не е лошо што му го сврте грбот. Лошо е што тој или не гледа, или пак не сваѓа дека е така. Проговори и овај овдешниот во комшилук. Кажа многу работи. Ми ја спомна фамилијата, децата. Моите деца
имаат интелект, интегритет, но имаат и идентитет. Преспа е нивна родна грутка. Кој има проблем со тоа, нека и натаму зборува. Ние такви комплекси во нашата фамилија немаме. Затоа тој мене не ме загрижува. Но за такви како него лек нема во политиката. Лек има во медицината. Каша пред 4 години дека Агроплот бил мој. Сега викат дека не бил мој, бил нивни. А јас велам да им го ставиме на тие на кој што е. Да си работаат и натаму работата како што знаат и умеат. На вработените во Агроплот да им биде што подобро и да земаат редовно плата. Каша дека Слога пред 4 години овде била криминал. Не знам на која мислеа. На оваа новава Слога или она на Джокановата Слога. Кажа дека аква бура е лажна. Но не кажа дека после 6 години нашиот врковен суд на нашата Република Македонија. Ке дојде со камерата? А не знам дали е и нивна. Овде ка сум нешка, ке дојде одназ. Донесе пресуда во корист на Аква Бура. Аква Бура доби, Преспа изгуби. Изгуби 6 години. Цели. Но ни едниот, ни вториот, ни овај овдешниот, не кажа што со Преспа понатаму. До сега знаеме, можеме да споредиме, кој што направил и колку направил. За некои тоа е малку, за некои е доволно. Нам во Преспа ни треба поинаков живот од овој кој што се живее. Затоа ни треба програма. Затоа ние нудиме независна кандидатура. Да оствариме програмски цели со воведени нови методи на работене, засливани на професионалност, стручност и компетентност. Моја и на моите соработници, како тимска работа засливана на моќта, на знаењето, етиката, партнерството, предприемаштвото, работната култура и конкурентноста на идеи и проекти, наместо партиска припадност и најчесто партиска послушност. Почитувани пријатели, дека е таква Преспа, сведоци сме и денес. Граѓаните во Преспа се во очај. Пропаѓа родот на јаболкото. Загубата е голема.
На овие што говореа од ова место пред десетина дена, ич не им е гајле за тоа, на тројцата. Беа овде затоа што требаше да дојдат. Замина и Ресен го заборавија. Едниот чим го помина Буково, другиот чим го помина Дјавато. Но ние сме тука секој ден заедно. Овој проблем е наш, а причината на овој проблем се тие. Производителите се понижени, обесправени. Политиката во аграрот за Ресен е погубна. Ресенчани имаат изгубено во последните 4 години над 40 милиони евра затоа што не им се прифатија предлозите за субвенција по комбинирана метода по килограм јаболко. Како може во еден прилеп за тутун предходниве денови да се исплата 26 милиони евра, за млеко во Македонија да се исплата 3,5 милиони евра и за што друго не, а за еболкото само 22.000 денари, значи само околу 400 евра по хектар. И да е жално, сето ова што го исплаќаат во Преспа, за моите противкандидати, за сите четворица, е успех. Значи се успеало да се добие по 22.000 денари. И затоа, силно ќе го подржам, нека ме извини што ќе го споменам по име и презиме, Стефче Радевски, како председател на Сдружение на агропроизводители, кој што грчевито се бори, и ќе му поможиме да се избори, да се промени програмата за субвенционирање на јаболковото производство и производителот да го добие она што е негово, тој не бара подарок. Драги мои, и други области стратешки треба да ги развиваме. Со туризмот почнавме, но бевме спречени. Сега и да сакаат, не може да не сопрат. Имаме потенцијал во убавата Преспа. Ја сакал некој или не, ја сака сега или не, ние оваа наша Преспа во област на туризмот ќе развиваме. Европа тоа го препозна, а овде останува некои усијани глави да ги оладиме и тоа ќе го направиме. Но за тоа треба инфраструктура во градов и по селата. Преспа на некој кој што има домашни проблеми, кој што има финансиски проблеми, и дење му е темно. А ноќе на сите нас во Преспа ни е темница. Затоа што нема осветлување. Не може во Преспа да нема струја по 7 дена. А гледам, овие денови се зарастарчал, дојде од Скопје еден наш поранешен сожител. Неговиот кум. И да е трагедијата поголема, тој што доаѓа, тој ни ја иселе подружницата од Ресен. Затоа немаме подружница. Тој нема ни срам, ни перде. Но така е, драги мои, овие денови.
многу граѓани кои што ме сретна ми кажа дека вакви како него ѓаволи денеска или овие денови се прават пред нив ангели. Но имаат превид, нашиот народ е мудар, знае што е жито, знае што е кукол. Почитувани, кој сака што сака нека каже, има една вистина. Ова вечерва што пред мене го гледам, тоа е вистината на Ресен и Преспа. Вечерва гледам овде и македонци, и турци, и албанци, и египци, и роми. И верувајте ми, понасен сум подеднакво на сите вас кои што сте овде. Гледам мои пријатели и од оваа голема Преспа и од нашата мала Преспа. Да си жив! Гледам и од долна и од горна Преспа. Драги мои, треба да бидеме поносни што живееме во една ваква Преспа, во која што имаме како соживот дар од нашите предци. Имаме реалност која што ја негуваме. Дајте да се договориме оваа реалност да му ја пренесеме како аманет и на нашите деца. Затоа сме овдека вечерва. Сите сме заедно. И сите сакаме едно. Поубава и побогата Преспа. За посреќен народ. За обновена Преспа. Драги мои, ние немаме време за губење. 24-ти да си ја завршиме работата. Да се запатиме со работа која што не чека и да му поможиме на нашите сограѓани да ги продадат јаболката. Затоа што многу вложија, многу малку добија. Тоа, пријатели, им го должиме на нашите сограѓани. Затоа не губеме време. Од нас зависи. За сите вас се работи. Ви благодарам.